Драги мои, започнуваме со денешната Естрада Плюс. Фолк пејачот Благоја Груевски има позитивно мислење за фестивалите кои се одржуваат во земјава. Тој вели дека фестивалите се места за пласирање на добра песна, а воедно го најавува и настапот на Роса Фест. Женија, женија, најмалото братче. Фестивалите ги сметам како место на кое сѐ уште може да се пласира добра песна, смета фолкерот Благоја Груевски, кој долго време е застапен на македонскиот музички репертоар. Притоа тој не ја исклучува можноста за да настапува на повеќето престојни фестивалски изданија. Тоа ќе биде случај и на есен. Ќе настапам на Фолкфест Роса, тоа е јубилеен. Така. Исто така, Радио Роса одбележува 25 години од постоењето. Тоа ќе биде, таму ќе настапам со една нова песна, која требаше да ја издадам порано пролетва, меѓутоа ја чуваме, ете така, за фестивал, да биде подобро представена на фестивалот. И не би откривал сега која ќе биде содржината на таа песна, само гарантирам дека ќе биде многу популарна и многу успешна. Накратко, Благоја открива дека во самата песна се зборува за македонската музика, па останува да бидеме трпеливи и да почекаме до фестивалското издание за да ја слушнеме новата песна од Благоја. Дојди ми, дојди ми, сестро мори, на свадба. Дојди ми, дојди ми, сестро мори, на свадба.